Молим те! Что бе? Не види во депресия! Не еноки съм, бре! Що беше ова? Не се штреца, бе, кръсте! Тоа гемиджиите прават журка во музеот на восочни фигури? Ченто! Не шо си ми замислен, Ченто! Не сум ве, че мајгаде. Само се сетив дека вистински невосочни фигури денес се во парламентот, мајгаде, а не у музеј. Опа, ја прв бирам. Па кој имаш нозе шлапатаки, ај бирај. Ја го бирам Гериньо Кака. Бирај се,